Големи неправди ни се прават, но сепак ќе издржиме. Сонцето одама зајде, но огреа на стадионот на Андерлехт. Огреа меѓу нашите, меѓу сите што беа присутни од целата Европа. Химната се свиреше. Сонцето македонско грееше, ги затопи срцата на сите, а на очите на многумина прокапаја солзи, но тоа бе солзи радосници. Солзи на гордост, бидејќи едно име имаме, а тоа е Македонија. Ќе го чуваме и ќе го зачуваме се додека постои овој род и овој пород на ова поднебие и секад онаму каде што не има. Ќе се пее химната на Македонија, ќе грее нашето македонско сонце, ќе се вее нашето македонско знаме, како што се вее и овде. И нека види светот, а тој свет виде што се случуваше во Брисел, во Белгија. И дека сме кадарни, како што велам јас, да дадеме гол. И еве, голот стигнува. Стигнува голот, тој гол радосен, тој гол кој што покажа дека е Македонија кадарна со една вако велика, како што е репрезентацијата на Белгија, да прими гол и да играме нерешено во срцето на Европа. А овој гол ја донесе и најголемата радост во овој месец. Се разбира на секој љубител на спортот и не само на него, туку и на секој македонец во Македонија. Ами на дресовите го тоа е красно, шо кога на Тларовски не се да смени дрес. И од кога дел од нив заменија дресови, другите се упатија кон нашите навијачи, кон знамињата наши да се поклонат, да им се заблагодарат за онаа поддршка што ја дадоа, а таа поддршка беше многу потребна и беше присутна. И еве како изгледа нашите и ние како изгледавме. Ете такви сме ние од Македонија. Сврсти, достоинствени и се разбира сега многу радосни. Ај. Ај ви имате можност.